Ќе инвестираме во изградба, реконструкција и санација на пазари, водоводни и канализациони системи, осветлување на улици, оредување на поројни канали, паркинзи, како и паркови и зелени површини на територијата на целата општина. Струмица е земјоделски регион, па затоа новата локална власт на површина од 30.000 метри квадратни ќе изгради нов современ градски пазар, кој ќе содржи модерни продажни места, како и голем паркинг простор. Ќе се реконструира Кванташкиот пазар и ќе се изградат нови капацитети за складирање на земјоделските производи. Малиот пазар на улица Елка Јанкова и пазарот Чешел исто така ќе бидат целосно реконструирани со поставување на нови тезги за продажба на земјоделските производи. Во однос на водоснабдувањето на населението, ќе ставиме акцент на подобрување на притисокот на водата во пониските делови на градот Струмица, а во однос на населените места, приоритет ќе дадеме на реконструкцијата на застарената водоводна мрежа во село Банско, Рич и Габрово. Во Куклиш ќе работиме на подобрување на квалитетот на водата за пиење со користење на современи технологии за прочистување на истата. Ќе се изградат канализациони мрежи во следните населени места: Дабиле, Добреци, Просениково, Сачево, Банско, Велјуса и Водоча, а во Куклиш ќе се стави во функција филтер станица за отпадни води.